Драги пратели, одамо се нема да слушната. Потекно дрегоруваме преко видео пореки. Мислев да пишам много време, много ќе ми одземе. Ја имам проблем. Со видео, особено во пишувањето. И треба после време да ги коригирам работите. Тие причини реши вечерва да се обратам преко видео порека. Потекно видео моја обраќање со анализа. Но тука ќе потребам една работа која се вика астрологија. Значи, ја не сум астролог. Но ја истражувам астрологијата од 83-та наоѓу заедно со парапсихологијата. Значи, зошто велам не сум астролог? Факт е дека издадов книга, напишав за астрологија, тоа е астрологијот буквар, но за да си нешто треба да имаш диплома. Ја имам диплома дека сум новинар, аналитичар, значи со аналитика, на која дипломирав сум да шестан и Словенски судерно и нас обшти смер група аналитичи. Но, са не би сакал за мен збор, значи сакам да зборувам за глобалната политичка сцена и грешките кои се прават, кои можат стравично да бидат лоши, не зборувам са за Македонија, вопшто за целиот свет. Прво ќе почнем од глобалната политичка сцена, кој ќе се погледне моменталната положба на планетите и ќе забележаме дека Сонцето, значи многу владетели се во 12-то поле и самата војна кога почна или поточно Русија ше велала специјална војна операција, Запад инвазија, не, не би рекол дека инвазија, на тоа време тој ќе покаже, започна во времето кога Сонцето почна да транзитира низ Риби, тоа е 19 февруар, значи тоа е завршна работа. Што зборува? Планетите зборува дека со започнување на војната интервенција која шо велат Русија Западот инвазија во Украина, започна рушење на стариот систем. Светот повеќе нема да го биде оно што го знаеме. Ќе дојде до коренити промени, веројатно дали ќе дојде до нова јалта или не дај Боже, до нуклеарки, и времето ќе покаже, значи, планетите зборува дека треба да се нагази топката. Инако, ово што го прави Владимир Путин, мене не ме изненади, бидејќи неговата натална карта имам добро проследен, го следам на 20 години, што од времето кога Јелцин го назначи со декрет за пресвата на државата, инако тој негов декрет ја го имам предвидено, уште 95 година, во мојот интервју за Македонско Сонце, каде рекол да Русија, дека во Русија пресвод промени, коренити, чечење ќе биде прегазена, а Елцин ќе замени влад, значи без избори. Значи 4 години пред Путин да биде прогласено, не ми е са целта неговата кариера да ја кажува. Целта ми е да видиме што и како, што придонесе. Кој што ви кажа во предговорот, Владимир Путин, роден е во Сан Петербург, некојашен Петроград, потоа Сталинград. Значи, неговите родители го доживеле страдањето на Сталинград, знаеме дека тоа е најдолга обсада. И кај него како дете е родената патриотска љубов за таткомиска или они шуикат, отцежбинска. И во тој дух е нормално воспитуван. А тој дух не ти дозволува да биде подсвесен да прихвати се оно што е правено на твојот народ. И кој резултат на се тоа, он, за да не се повтори и втората светска војна. И Наполеон Бонапарта ги презема со територи. Во околината, поточно кажа на границите, кој Русија имаше над 30-тина са излегуваат во хемиски лаборатории на САД, зато и Кина ги бара тие работи, ги има и на кинеска граница. Значи, си гледа вистинската причина. Иначе ја би застанал на страната Украина да беа во право, да оно не се случи што од десна што се случи 2014, значи да се рабеме не сме ни на страната на Русија. Јас сакам само, драги претеја, објективно да би ја прикажал сликата. И за мене е многу ретардирано што прават нашите политичари, недоветни за вакви ситуации, да се на било која страна, ти си легитимна цел. Но на овој момент е недово газење на топка, и внимателно што се работи, но затоа не секам во видео, сакам повеќе да зборувам за ситуацијава.
Значи, кој ќе се погледне, прво да почнеме, кој што рекува, глобалната ситуација, ова е почнато токму во времето на Риби, во 25 феврари, а наскоро и Марс влегува, во 12-та куќа тоа ќе биде во некад во текот на април и мај, што значи април и мај може да донесат коренечи промени на глобалната цена, но јас се плашувам на друга страна. Марс во 12-та куќа, бидејќи завршна куќа во Риби, може да донесе и поголеми глобални конфликти. Во таа причина мислам дека многу непромислено Запад што направи со санкциите на Русија, бидејќи ако требаше санкции, требаше и зерк да се уведат, НАТО учествуваше и за Сирија, за многу работи. Но, значи, ово не сакам со ова да оправдам никакво, но веројатно, и тоа го кажуваат и анализите, и Русија беше примурана ово да направи, бидејќи во Украина имаше нацистички режим, слободност може да се каже. Што најинтересно, Украина бранат не украинци, Владимир Зеленски е евреин, премиерот на Украина е евреин и многу министри во украинската влада е евреи. И они лесно е сега да ги жртвуваат украинците. Нацизмот е таму познат, още Одеса живи во ја спобува. Сам се збораме за обективни, што не значи дека се оправдува било која војна интервенција, ни тија е оправдува, но некои работи некои са неминовни. И Запад мислеше дека Русија ќе бомбардира. Не, она фактички да, бомбардирали, бомбардира војни цели, нормално покресуваат се гори сиротва, ќе има и цивилни држатели од таја таа страна. Значи не се оправдува, мора што поскоро да се најде крај на ово, гинат невини луѓе. Инако наоружувањето на Украина е многу лоша работа. Западот треба да свати дека не се више главни играчи, нити економски, нити воено. Економски Кина ги надмина. Вие ако земете Кина, тврам да има повеќе долари од купа САД, она купи и берзата главна во САД, тоа чекашката берза има купено многу брзи рефи, не само САД, и во Германија, Франција. Значи, они са економски број еден. Русија, од друга причина, е што економски силно јака, бидејќи има природни ресурси, значи, две трети на светските ресурси, дали плин, газ, се дали газ, пардон, нафта, злато, дијаманти, се најдат токму во Русија, во Сибир, сега и во дел од Антарктика, кај што истражуваат. Вие на Русија не може да доведете никакви санкции, бидејќи ќе биде контрапродуктивно, се виде. Европа, например, не може без рускиот газ и нафта, она не увезува нафта. Сад може би не е толку зависна од руската нафта, но дали 8% увезува, но сепак Европа увезува и газ и нафта. И доволно се запре гасува од Северен ток 1 и хаос да се направи, три пати после. И сега некаде гасот, мислам, дека над 3000 долара помина, ако не се лажам, тоа е премногу. Од 340 кој беше лани во ово време. Значи, сад треба една работа да разбере, дека Путин, Владимир Путин, председател на Руската Федерација, не се шегува, кој е подготвен и потреби нуклеарно оружие, а ово САШ го направи со одзимање на руско имовене. Тоа фактички предизвикување на војна со Русија. Русија нема да ја прости тие 400-500 милијарди колку ги заробиле, за тие може да бидат извлечени, бидејќи сака ли не сака да признаме, не сум руско ориентиран, нити американски, нити било како, борувам како аналитично, објективно. Русија поседува најсовремено хиперсонично оружје и најсовремено нуклеарно оружје, да се разбереме, а Путин нема до три да броја ако треба да го потреби. А тоа е лошо за цел свет, не само за САД, за Велика Британија, за Русија, за било кој ќе го потреби, за цел свет. Затоа треба разум во глава и Русија не се индијанците што мислат, они са премногу силни и преголем залог. Но САД многу ќе ги чини Кина. Кина ги слушува САД и овие, гледа колку са јаки и што може. И ја очекувам, дали сега март, крајот на март или април, не инвазија, не може да се каже дека инвазија, тоа кинеска територија, приплувување на Тајван кон Кина. За сега Кина се правеше блокади пречко, не сакаше да влезе, Кина и нудеше
една држава, два система кој шима со Хонг Конг, но избегнуваше, но затоа Кина гледа на кој начин Русија прави сега тоа со Украина, како е чисти, тоа истото Кина ќе направи, но Украина посебно нема да биде исто, да се разбереме. Полска што би да полетува авиони, тоа многу причини, едната причина веројатно е вете на Галиција, тоа е око Лавов, ако не се лажам, се предал, кај што били нацистите, тука било и Бандера. Он е русин по потекло, да се разберам и плюс нека грчка или католичка потекло. И некој ово што случува е последна красноносна војна, после ова ќе нема. Но и ќе се прашам дали светло ќе има и во кој облик ќе има. Затоа е глупо да се зајдем било каква страна. Зошто е? Зошто? Од многу причини. И од економска, и од се. Прво нашите земјоделски продукти си тоа во Русија, не одат во Германија, Италија или каде. Во Италија може многу малку. Втора работа, зависни сме и ние од рускиот газ, кој цела Европа е нафта. Они на крајот ќе се смират, големите, а ние малите ќе одеваме. Затоа да се седеме мирни, да не претируваме толку бомбастично излегуваме, од секој се те гледа што правиш и кој прави. Затоа памет во глава, не сте во прашање вие, во прашање цел свет, па и вашите деца и целиот народ. Без да ке што са власи и македонци или ја на власи и на македонци ви препрашувам многу да не се залетуваат со сад, оци Путин гледа. Зошто ја на власи? Путин знае дека романците беа на границите на Сталинград. Може да имаш и таа држава. Албанците исто така. Може да го јадат стапот. Албанци, албански доброволци што заминаат сега за Русија е многу опасно. Нешто нема до Косово да стане држава, ќе ја снимат и Албанија како држава која создаде Австро-Угарија. Тато памет у глава, сега се гази топката и не се оди со глава водит. Драги пратели, во сако убава вечер, убава престојна недела која започна, се надевам дека сето ово ќе биде краткотрајно.